Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа, браќи и сестри, овој ден Светата Црква Божја им го посветува на 12-те ученици Христови. Собор на светите 12 апостоли, со кои што тој ја создаде Светата Црква своја, за која што чувме дека е негово тело, жив организм на воплотениот Логос Божи, Богочовекот Христос, далеко од секоја памет да биде третирана како институција, од кој било вид ран, зашто таа само тоа не е. Таа е животот Божи, кој што на човекот му се дава. И во која што се случува драматичната историја на спасението на човекот и на светот. Но покрај тоа што Светата Црква Божја, основана Духом Святим од светите 12 апостоли Христови, за да му биде живо тело на живиот Бог, таа од денешното Евангелие чувме е и училиште, и болница. Училиште за верните, за сите луѓе кои што сакаат да постигнат високо ниво на теогносија, богопознание, да го познаат Господа. И померата од познавањето на живиот троичен Бог преку тајната на воплотениот Логос, Богочовекот Христос, да се соединат со Него. И токму таа проповед, проповедта за тој и таквиот Бог, за оној Бог, кој што стана човек, со намера на човекот да му се открие, онаков како што Бог е, вели старецот Софрон, водејќи сметка за реалните можности на човекот да го познае Бога, за неговите гносеолошки капацитети, да го познава Господ. Но исто така, овозможувајќи му на човекот померата од богопознанието да расте и да се оспособува за се подлабоко познавање на Бога, за исто толкаво богосоединување. Исто така Светата Црква Божја чувме од светите апостоли Духом Святим создадена, ги собира сите во едно тело, во богочовечкиот организам Христо, Христос е гарант на единството на Светата Црква Божја и по силата на Духот Свет, кој што е гарант на персоналната оригиналност на секој што членува во Светата Црква Божја. Во тоа единство на сите во Христа не се губи личноста на оние што влегува и го сочинува тоа единство. Но гревот е основен проблем на човекот. Гревот е причина за болеста негова на телото и на душата. И токму затоа Светата Црква Божја во животот на човекот се пројавува и како болница во која што се лекува гревот, причината за болеста, а болеста како причина за смрт.
I gledajte kako je sve hijerarhijski i logički podredeno. Tako treba da se postavime sebe si i na toj način da vlezeme u životot na Svetata Crkva Božja, imajki gi svetite apostoli kako primer što treba da se sledi. Daleko od toa, i ka nekoj od nas bar, so naši od život da se povtori životot na drugi, od koji da, na Hrista Gospoda, njemu treba plagijati, vidiki to je originalen tvorec i sve što rakata njegova sozdava je nepovtorljivo, jedinstveno. Ta i sekoj od nas posebno je to. I togaž, koga gradejki kumiri, ili kultno razbrani ličnosti, što sakame da gi povtorime vo našo život za smetka na zagubata na našota sobstvena ličnost, se sočuva nevidena katastrofa i ta katastrofa Gospod ne ja dopušta. Na takvite luge, za takvite luge mesto vo Svetata Crkva Božja nema. Gospod milostivio, po молитвите на дене со овените 12 свети апостоли Христов, да ни ја умножи љубовта меѓусебна на сите во Светата Црква Божја Христа ради и да не научи да ги сакаме сите луѓе на светот, на планетава земја. А тоа значи буквално секој човек, односно сите оние кои што се уште не се членови на Светата Црква Божја, но располагаат со тие потенцијали и живеат да го познаат Него, единствениот наш Бог и Спасител. Амин. За многу.